Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Бруно, може да тргнеме со, нај... пазар, трансфери, трансфери. Со најтешката ипотеза дека и тие пратеници би влегле, тие го немаат Бадинтер во тој мнозински состав. Значи, тројца пратеници се во албанските партии, тие се во СДСМ. Ноќен експрес на канал 77.